Почитувани гледачи на телевизија Телма, ова е мојот омилен термин и омилено место од кое секој пат со задоволство ви посакувам добри дојде во нашето ново дружење. Ова е ново издание на Fairplay во кое одлучивме да ве потсетиме колку се важни две работи, а тоа се издржливоста и упорноста. Би рекла тесно се поврзани со спортот и со секоја една кариера која што има долг рок и која останува забележана, меѓутоа ова се и особени кои на сите ни се потребни и во животот и во секојдневието кога сакаме да стигнеме до нашите зацртани цели. Најавувам две атрактивни гостинки и ве канам да останете со нас на Телма. Тие се македонските сестри близначки кои го носат епитетот Спартанки, откако учествуваа на светски популарните трки за издржливост Спартан. Нивна професија се правните науки, но голема пасија им е спортот. Како ја подобруваат издржливоста, кондицијата, силата, здравјето и формата. Во Fairplay со Јана ни откриваат Марија и Магдалена Гаврилови. Од Кочани до Скопје, работа во Министерство за внатрешни работи, па популарните и светски познати Спартан трки, па малку живот во Германија, сега повторно назад во Македонија. Звучи како да е сето тоа многу, можеби е, а можеби не е, зависи човек каков дух едноставно поседува, меѓутоа кај моите две денешни гостинки, низ целото ова патешествие составен дел е спортскиот начин на живот и спортскиот дух. Мислам дека сепак деталите подобро ќе ги дознаеме преку нашиот денешен разговор. Веќе најавив две атрактивни дами, сестри, близначки. Им посакувам добри дојде во Fairplay на Марија и Магдалена Гаврилови. Браво, благодариме, Јана, на убавата најава. Да, добар ден. Да. Добро ве најдовме. Многу ми е драго што сте тука, затоа што јас барем така тоа го доживувам, имате една поинаква и невообичаена приказна. Сметам дека е вредно да ја слушнат нашите гледачи, па и да се мотивираат малку. Споменав долго патешествие во моментов. Од тука ќе почнам. Како функционирате? Сега сте во Скопје. Да, моментално веќе месец и половина сме овде. Добро. И планираме да останеме на подолго време, мада кај нас плановите секогаш и не се така. Не се знае во животот. Се менуваат. Ние сме секогаш како непредвидливи во тој поглед. Секој ден е различна Али приказна. за сега планираме да останеме во Македонија, во Скопје, да, моментално. Добро. Инаку по потекло сме од Кочани, таму пораснавме. Таму учевме, завршивме. Нашето детство беше во Кочани. Значи поврзани со меморијот таму, кога веќе го споменуваме тој дел, логично ми е некако да прашам дали вашата љубов кон спортување, кон активен начин на живот од некого е наследена или ова е нешто кое што вие си го стартувавте како свој животен стил? Ова е од Не е наследено, нашите родители не се уопште занимавале со спорт. Мада често знаевме да за викенди да пешачиме заедно со нашиот татко. Да, одевме по планини, пешачевме, тој беше љубител на планини. Да. Али тоа не беше ништо професионално, сето тоа беше онака Рекреативно, да. За време на викенди. Љубовта кон спортот ни се јави пред околу 10 години, кога дојдовме во Скопје, се вработивме во Министерството за внатрешни работи. Да. И поради тоа и дојдовме во Скопје. Тоа беше причината, конкретна причина во работно место, добро. Факултет завршивме во Струга на ФОН. Таму се запишавме на студии, правен факултет завршивме, да. Исто добро искуство, да, запознавме премногу добри луѓе, професори, да. Па и Македонија, значи, доволно добро ја знаете, затоа што не сте стационирани само на едно место. Ние никогаш не сме на едно место, секогаш сме во движење, западна Македонија, па надвор, да. И секое слободно време го користиме за некаде да прошетаме, да не бидеме стално на едно исто место. Вообичаено луѓето ќе споменат некоја стандардна спортска дисциплина која ги привлекувала, па ајде отидов да пробам и потоа нели следува што следува, дали човек се заљубува во тоа или баталува, така да речам. Точно така. И сега како беше во вашиот пример? Некој конкретен спорт или само желба да се биде во добра кондиција психофизичка? Да, вака ние почнавме прво со вежбање дома,
Да, чисто онака како рекреативно, ние и сега сме рекреативци, не се сметаме дека го правиме тоа професионално, не се занимаваме со спорт. Да, ние почнавме онака за своја душа дома прво, излегувавме на кеј. Да. Првите наши проби за трчање беа интересни, пошто не можевме 1 километар да истрчиме. Да, и секој почетник, да. Да. Водевме баш некој живот така по-опуштен. Да. Али после со тек на време нормално почнавме се повеќе и повеќе, Дисциплина. никако да не се откажуваме, да. Многу често низ спортските приказни запознав луѓе кои што можеби во минатото склоп на околности ја минале она обука на нашата полиција или војска и тоа подоцна во животот им помогнало во поглед на спортот, некако има поврзаност, а сега вие не сте биле во сектор за специјална единица и така натаму, меѓутоа дали состојбата тогаш на вашето тело, барем некое минимално вежбање, помогнало и дали ви било воопшто потребно? Јас не знам сега како изгледаат оние приемни испити за човек да може да облече униформа воопшто. Да. Треба ли да истрча, да исплива, Не, да во не знам. секој случај треба еден полицаец, еден припадник на Министерството да биде фит. Да. Сега зависно од тоа каде ќе му бидат работните обврски, например, од некого е потребно да биде повеќе физички спремен, мада ние не работевме нешто со... Немавме додирни точки со специјална единица. Да, за да бидеме толку спремни. Али ние од секогаш сме биле фит, ние не сме, например, гојазни луѓе, јас и она, да, генетиката ни е таква каде што секогаш сме биле фит. Сега не сме имали она оцртана форма на тело фигура. или... Да, али да, од секогаш сме биле Тоа е нешто што се физички. постигнува. Тука е добрата работа, да. Упорност и со секојдневно, вежбање. да, вежбање се прави, тоа се постигнува. До ден денес си имате тековно секој ден спортска активност, меѓутоа во овој момент што ви е во фокусот? Што вежбате, што применувате на дневна база? На како дневна активност? база ние секојдневно знаеме да правиме она high intensity workout. Тренинзи. Да, тренинзи, да, Hit workout. Трчаме покрај кеј. Да, Рекреативно. секојдневно, да, трчаме покрај кеј. Мада Кога сме во задње Скопје, време, во исто ние живееме последните неколку години во Германија, Франкфурт исто на Мајна, секојдневно трчаме таму. Во теретана исто одиме. Сега во Скопје моментално не посетуваме теретана, да, али ќе го Али сториме за тоа. брзо време, Да, па ќе- ако останете малку подолго, веројатно ќе мора. Да запишеме точно некој ден. Ние секогаш кажуваме, еве, ако сме од 8 часот на работа, можеме Наутро, да. саат порано да направиме дома некои вежби, истегање, не мора да биде Мада тоа често знам во теретана. во 5 наутро да станам и да Да. отидам. Сериозно? Да. Подисциплинирано? Подисциплинирана, да, и да отидам покрај кеј и Уште да во 5 истрчам часот, во 5 да. часот наутро. Дури сега последно зимото беше тоа, да, во Германија преладено, она станува у 5 Да, часот. -2, -3, јас избегувам. Нема проблем. Нема проблем, да. И јас 2-3 пати успеав да станам, ама после реков не, тоа Не е за ова за мене, мене. јас си бја повеќе да Добро. за навечер, да, она е малце Повечер, да. Утрински тип. тип, да. Редно е на гледачите да им го објасниме надпреварувањето наречено Спартан. Вие го носите тој епитет македонски спартанки, поради тоа. Значи, ова е тип на надпреварување за, ако го гледаме целосно, издржливост, меѓутоа содржи повеќе компоненти, човек треба да биде целосно подготвен за тој предизвик и ова беше и главниот тригер можеби зашто ја добив идејата да ве поканам да бидете мои гостинки. Сега да објасниме што е Спартан
за оние кои не знаат. Да, вака Каков тип на Спартан, надпреварување? Да. Спартан е трка на светско ниво, Планинско. да, планинско трчање со препреки. Има различни дисциплини на Спартан, како што е Спартан Супер, Спартан Спринт и Спартан Бист. Има Спартан и Стадион. Тие се различни. Спартан Спринт е 5 плюс километри, Спартан Супер е 8 плюс километри, зависи од теренот каков е, и Спартан Бист која е 13 плюс километри. Да, и тоа се составува една триефекта, од 3 дела се состои таа триефекта. И треба во рамките на една година да се заврши. Аха, имаш временска рамка. Временски мора да е една година, за да можеш да се пријавиш на првенство во Атина. Да. И таму е тоа како завршно со триефектата. Најдобрите одат таму. Да, оние што завршиле, например, што успеале во една година да ги соберат тие делови парчиња Тие од 3 дела, да. Да, и Трите дела каде ги собирате? Може да биде на различни локации каде се одржува, така? Може на едно место ако човек се чувствува Чувствува. доволно спремен. Еве ние имавме во Австрија, завршивме 2 траки, спринтот и бистот во еден ден и ги собравме двата дела. Да, ама за жал не успеавме да идеме во Атина на првенството. Али ќе го сториме тоа можда. Може би никогаш не вели никогаш. Ги спомена километрите, меѓутоа на фотографиите што ги гледам таму и некои други компоненти. Теренот, кој што може да биде различен и што друго. Дали има и гледам товар, тежина, некакви други... Да, тоа со препреки има 15 препреки во спринтот, во суперот се 20 препреки. Да, зависно од тоа која трка ја трчеш, има различни Типовите, препреки, да. Да. И секогаш е Како што интересно тоа што не знаеш што те чека, која препрека ќе имат Кој е следно, што е поставено, следно, да. Мора да реагираш на лице место. Да бидеш спремен, дали по планина Горница, по не знам колку километри носеш товар, што нималку не е лесно, или едноставно. во некој вир ќе влезеш или во кал, или ќе треба во вода да поминеш, да. Така да е доста интересно, да. Како одлучивте дека сакате да одите таму? Како дојде идејата? Тоа беше доста интересен момент, пошто јас на интернет седев, испитував некои работи така, не знам како, и видов Спартан рейс. И доаѓа и ми вика, Марија, јас најдов нешто за нас. Да, баш тоа викам, тоа е тоа што е за нас, викам, ова се покажува, ја вака гледам, а она е секогаш таа иницијаторот за се што имаме до сега, она е секогаш таа што инициира на тоа, полумаратони во Белград, во Софија и во Подгорица. И веќе си ги знаевте капацитетите, подготвеноста до некаде, добро. Меѓутоа ова е поразлично. Малце исто со полумаратонот, пошто полумаратонот е на улица. На равно, да. Немаш никакви а ова беше нешто ново за нас. Тоа беше пред колку години? Пред 2018 година. 2018? Првото трчање. И тоа беше така ново за нас, пошто беше предизвик и што требаше да идеме до таму, и се беше во сами се организираме во се. Пошто во Македонија не е толку познато, мислам, таква трка, планинско трчање и немаме овде, немаме во како Спартан нешто, мислам дека сега слично се одржуваш. Има надпреварувања кои што ги организираат, меѓутоа сепак си имаат своји разлики во споредба со ова, а инаку веќе организираат трки кои што се со слични содржини, каде има и издржливост. Да, можеби вие во иднина можете да бидете. Зошто да не? Сега со оглед на тоа што немаш каде редовно тука да вежбаш, барем во тоа време немало, откако одлучивте дека одите. Следуваше ли промена во вашиот начин на општо функционирање, исхрана, тренинг, затоа што треба да се подготвите за нов терен? Да, имаше промена. Ние за исхраната малку сме, како да кажам, ригорозни. Не јадеме бел леп, како леп. Воопшто? Избегаваме, да, али она е поригорозна. Повеќе внимавам, Инаку, што ни смени во начинот на функционирање Спартан трката, па
имавме Некој нов тип некој- на тренинзи имавте? Воведовте? Не знам, После тоа повеќе не. работа со Не, продолживме, килажа како што си- Исто. Да. Исто да, како што си вежбаме, така си продолживме да си вежбаме. Да, немаше некој- Пријавивме и на зимско Спартан, има и Тоа зимско беше доста Спартан. интересно, точно, по снег. Каде беше тоа? Целам зе Капрун во Австрија. Да. Австрија. Да, беше преубаво, пошто кога се искачивме на врвот, уствари се гледаше да е цело езеро. Тоа Погледот, беше исто, да. погледот беше пренајубав, секогаш, да. И така, да. Колку се вкупно учества, се на се? Колку пати сте биле на Спартан трки? Па ние пет, мислам, сите ги имаме пробано Спартани, Спартан Секој тип, зимско, да. да, секој тип на Спартан, Стадион, Спартан стадион, На отворено во спринт, Австрија. бист и супер, Да. И пет. кое ви беше најубаво искуство? Ако ги Најубаво споредите? мене Спартан стадион стадион? во Амстердам, да, ми беше едно така од Мене, побавите и полесни, Мене да кажем, не зимскиот толку Спартан напорно. ми беше најубав на снег. Да, ета го раскажуваш и погледот и останал целиот тој баш, печат. да. А кој од сите овие е најтешко? Бистот. Бистот? Да, Самото ми име си беше кажува, најтежок. меѓутоа- Да, зверскиот е точно. Зверскиот беше точно. Најтежок. А тогаш ни беше уште потешко затоа што претходно го правевме спринтот, па после тоа со колку имавме само пауза, околу пола час имавме пола само час, па, тргнавме исцрпени. да, да, тоа беше доста исто исцрпувачки тој ден, не го забораваме. Да, никогаш. Вистина. Да. Добро. Близначки у студио го има истовремено со зборува. Мада ние секогаш се дополнуваме сега, да, Да. вака се овде, да, и сега ми инаку знаеме секогаш да се дополнуваме, она Така или оди јас. процесот, Па, добро. точно, да. Редно е да отворам таа тема заради тоа што некако и во се она што правите, природно и логично е човек да ве споредува, а и самите така раскажувате во што се разликувате. Да. Прва работа, уште од кога бевте мали, моментот дека сте близначки, почесто во животот го доживувате како предност и вие нешто убаво, Да. или знаело да ви пречи, во смисла на тоа дека секој од вас на крајот од денот сака да си биде своја Да, јас, да, независно од другата, да има живот кој што не мора постојано да го споредуваат со животот на сестри. И кој Да. преовладувало? Ние сме доста темпераментни особи, уште од мали, да, мајка ми знаела да каже, вие како деца, значи секогаш сме биле за да истражуваме нешто ново, Авантуристи повеќе, да. Али И сме темпераментни деца сме биле во принцип, да, а тоа што сме близначки секогаш како помали, таа не облекуваше двете исто. Да, и ние знаевме да плачеме као Не сакавме зашто да сега бидеме да исти. исти. Аха. Тоа не го прифаќавме. И почнавме да се облекуваме различно намерно, да, во средно во школо, во основно. периодот пубертет, сега, сакавме да се облекуваме последните различно. Да се години- разликувате, да. Да, пошто тогаш не знам. Да, и сега последните години Магдалена она Јас, да, настојува да се облакаме исто, купуваме Да. исти работи. И то по тоа што на пример па ако се разделиме која што ќе земе. Јас сакам да го имам тоа, И јас па и ти ќе го сакаш да го да, имаш и тоа. така одма И вика, купуваме исти подобро, работи, за да јас нема викам, камки. Мир во куќа. Да. Али помали не разликуваат, па така имавме предност за тоа како близначки во училиште, знаевме да се разменуваме. Овде Тоа знак, да, она бемка, знак лепота од Да, јас ова и овде само како имам, па. бебиња, да и баба ми вика само по тоа ве разпознававме Да, полека помали не помалечки, се да. разликувавме уопште која е сега. Магдалена, која е Марија, да. Со тек на години почнуваме да се разликуваме, да, али помали уопште не Ама ние разликуваат. мислиме дека се разликуваме, а Не, луѓето од страна. сега еве мене од како малку помина време ми станува полесно, меѓутоа Да, сепак да, на да. прва сте близначките и тоа е На тоа, прв додека човек не ве Обманувачки запознае. делуваме, точно, да, многу. А тоа што еве, ќе се сега малку поконкретно за тој дел што станавте препознатливи како нашите близначки, ете на Спартан и така натаму. Дали некогаш знаело да ви биде бонус, не знам, да го почувствувате како бонус, едноставно луѓето ве гледаат и знаат за кого станува Да, па збор, тоа е никога, тоа. еве, на пример, одеме во странство да шетаме, луѓето никога се облекуваме исто, сите им е интересно и знаат да не застанат, да се сликаат со нас. Вие близначки сте, да, Атрактивно им делува, да. изненадени, близначки сте, да, ние као одеме. Да, па... Се интересува од каде сте, ние им кажуваме од Македонија. Да, и на почнем- луѓето не е својствено, мислам, е интересно на секој кога ќе види две Исти. Да, дека сте и, исти. да, привлекуваме внимание. Пошто од секогаш. сте, еве, реално најслични, кои ви се тие исти особини, а пошто сте спротивни, различни?
Па слични сме по тоа што и двете не се откажуваме, одеме до крај, упорноста и ни најчики е. сме големи и И двете. најчики? Да, Да. Добро, во Секоја држи спортот до тоа не е своето. лоша особина, да. Да, секоја држи, ама кога сме во заедница веќе не е добро, пошто она се по низиното, јас по моето, да. И тука не е настануваат тако, проблеми? Да. А инаку, различни? Различни, па знаеме да бидеме различни во што? Во карактерите, едноставно. Да, различни сме карактерно, пошто Кој е посмирен, кој е по-избувлив? Или ете Она е- споменавте дисциплина, дека е Да, Магдалена она е посмирена. да, јас сум подисциплинирана. посмирена у принцип, она е потака Паничарка зборлеста, да паничи, да крева она некогаш паники, а јас јас се нервирам, секогаш ја викам, смирувам. добро, како можеш Да, тоа? Марија Да. полека, ајде сега диши. Земи воздух, да. Добро. Секогаш така, да, идеме. Некогаш дури се чудам, викам, како можеш така да бидеш толку равнодушен, смирена ништо да не во те ситуација, а она секогаш допира, она Ама добро, ето тоа е добро да има баланс, по Да, некој пат да, нели да, минус и да, плюс. да. Е сега во поглед на предиспозициите или желбите и навиките за спортот. Тука ме интересира пошто се разликувате. Дали некој дел од вежбањето, од спортските дисциплини, пример на едната и одат подобро во споредба со другата, не знам кој повеќе сака да вежба или да прави тренинзи за кондиција, кој повеќе сака за сила и така натаму. Да, ќе се насмеам затоа што ние секогаш се надпреваруваме меѓусебно. Меѓусебно. Дури кога ја видам дека ја нема Магдалена, викам, она вежба, сака да биде појака од мене и јас сега ќе вежбам. Дури се Ова е надпреваруваме. супер. Да, Да, Секогаш една со така. друга, да, и Не дозволувам јас, на пример, она повеќе да извежба, да, јас да ја не не вежбам. дозволувам и затоа почнавме сега последно и да се двоиме на тренинзи, да не се гледаме едноставно. А, што да нема споредување. различни Да, не ми прави време. терет, пошто ја гледам дека Да, и се- можда повеќе ќе извежба, вика Марија, оди, те молам, вежбај посебно, јас посебно. Да, и На тоа мира. е, да. И сега последно се двоиме исто во вежбање, точно, за Али она е повеќе издржлива на кратки дестинации, на трчање Побрза на сум во побрза? спринт, Да. да, она е побрза, а јас на долги патеки, повеќе издржлива, така да, на долги патеки. Тоа е главна разлика. А на овие други востанатите делови за сила, каде што има и тежина и сето тоа? Па тука сме исти. Исто да, е. можем Тука да некаде кажем, сме, не да, се толку разликуваме кога во треба тоа. со Си ги знаете, нели, тренинзите си има секој рутина, да Да, речеме. да. Во тој дел, има ли некоја вежба што конкретно некоја од вас ја избегнува и не ја сака Да, и е комплицирана да ја прави и обратно? Она згибови прави, на пример, Да, повеќе. Јас не можам да ги правам згибови. Секогаш едно, таа ме крева или ми помага, јас викам, Да, а да. повеќе не. На овие Спартан трки, гледате ли таму учесници, па и мажи и жени без разлика, кои што баш од страна им се чудите како може да бидат, не знам, и толку брзи, и толку силни. Ме интересира дали е голема конкуренцијата и дали има голема разлика меѓу пријавените. Или помалку или повеќе, сите се некаде тука со капацитетот и со перформансот. Не, има, затоа има и групи. Елитата, она што се Најаките. надпреваруваат најаките, елитата. Таму има доста спремни и мислам дека тие се посветени цел живот, мислам. Како професија има да, и само да, тоа, и они си веројатно. посетуваат Цел живот трки, го да. посветуваат на тоа. Да, и се стварно доста Спремни. мислам издржливи се гледа онака тело, све, да, и женски и машки. Да, има да, доста. да. Тие се во посебна група, во елита. Елита. Има и како Отворена. open груп, да, тоа за секој може да се пријави, може и некој што не се занимава со спорт, Да. се пријави Рекреативно се во open. пријавуваат во отворената група, да. Чисто и за себе и да види Да, дали докаде може, може, колку може да. Да, едноставно. Има ли Интересно. некои правила кои таму не сме да се прекржат, нешто што носи некакви казнени бодови или дисквалификување? Да. Например? Например, не смееме да си помагаме една со друга. Зависно од групата, ако сме во елитата, Никако постои не помагање, не да. може да си Во помагаш. опенот нема рестрикции, мислам нема
она ограничувања, а во елитата Во елитата не смееме, на пример, она ако не може зидот да го прескокне или она Мора сама да се помачи. Сами да ги поминуваме препреките, нема никаква помош. Ако не го направиш тоа, значи ако не го поминеш зидот, имаш казна, правиш околу 15 бърпи, треба да направиш. Како заменска. За казна, дека не си ја направил. Времето уствари Ки се троши. Не стигаш толку брзо ако ја поминеш, на пример, препреката е побрза. Вака е. Значи, за кој е подобар, на крајот таму се мери според временска рамка, така? Нема толку фокус на начинот на кој што се изведуваат нештата, едноставно бројки се во прашање, нели имаш толку брпис, толку километри и тоа е тоа. Треба да стигнеш прв, така, за пошто е можно пократок временски период. Добро, за оние кои што можеби ќе се инспирираат да се пријават на Спартан трка, само да ми кажете дали е тоа комплицирано. Значи, може секој да го направи. Интернет имаме сите. Онлайн. Да, може да се пријави секој. Спартан рейс има различни држави, различни градови, си бираш дали е спринт, Спартан. Некоја препорака имате конкретна да дадете во смисла што од подготовката не смее да пропуштат, оние кои би сакале да отидат таму и да... Јажето, јас би рекла. Да, јас јажето би го спомнала дека тоа е дека треба јаже да вежбаат и прескокнување на зидини. И тоа е една битна препрека. Инаку забавата е доста битна таму. Битна е мотивацијата, секако тоа е најбитно и расположение позитивно секогаш. Така, добро кажува, на крајот од денот е тоа една и голема забава. Па све предизвик интересен, меѓутоа нели, на крајот од денот сите тие луѓе на тоа место доаѓаат со добра цел, со мотивација, чисто да поместуваат лимити. Да, се запознаваш, разменуваш мисли со други, доаѓаат, се дружиме. Самиот настан е доста интересен, и треба да се искуси. Кој може? И вашиот тек на приватен живот и моментот што одлучивте да ја напуштите работата во Министерство за внатрешни работи и да заминете надвор, односно во Германија, има поврзаност со овој настан и со сето тоа што таму сте го видели, или ова се неврзани приказни, тоа беше чисто една поинаква желба за... Не, па не се поврзани, не напуштањето на Министерството со Спартанот и вежбањето немаат никаква сакам да кажам, она што гледаш како другите функционираат, запознаваш други луѓе и така натаму, можеби тоа било. Него нашата фамилија е во Германија и така одлучивме да заминеме во Германија, во Франкфурт поточно. И таму да пробаме еден нов живот да почнеме. Ние како што рековме сме доста темпераментни. Да пробаме све. Не ви е проблем промената? Не беше воопшто. Сега како старееме, знаеме, малку потешко ни веќе паѓа. промените не се така едноставни. Али ние сме секогаш прилагодливи на секаков вид на терен. Заминавме во Германија, напуштивме овде. Си рековме ајде нов живот, да пробаме ново нешто. И таму направивте нешто интересно. Сега чекам да дојдеме до сладката приказна. Се нешто интересно поврзано. Што се случи таму? Исто твоја иницијатива? Моја идеја, пошто тоа секогаш ми беше така на мисла, собствен бизнис, нешто сами да почнеме. И го отворивме Twisted Twins, тоа е една сладкара или како не беше како сладкара, кафич, али овде таму го викавме Baumstricel. Тоа е на германски рецепт. И го полневме ние со сладолет, тоа не беше уствари тој Baumstricel само се продава на она кога е Weihnachtmarkt, кога се оние божикни марктови таму. И ние рековме ајде нешто ново ќе направиме со сладолет, ќе го полниме тоа. И беше доста интересно, исто таму. За луѓето таму, доста интересно, нешто не вообичаено, не секојдневно. Весници таму, пошто им беше интересен продуктот.
Ali isto така 6-7 месеци работевме со тоа, го затворивме и се вративме, одлучивме да се вратиме овде повторно во Македонија. Добро. Сега има ли некакви конкретни планови? Реков, спортот никогаш не го изоставувате. Не, никако. Меѓутоа сега има ли конкретни цели и причини зошто сте тука? Не сакам премногу во приватноста да навлегувам, но еве и останатиот дел. Еве споменуваме, можеби во иднина нови надпреварувања, нови трки. Какви се сега во моментов планови? Ако не измисли некоја Ако не пронајде нешто ново на интернет. Што би? Да, за сега моментално сме овде, а кои се понатамошните планови и сами не знаеме. Ни сами точно не знаеме, али се надеваме дека ќе останеме овде подолго време. Со тоа исто таа мисла и дојдовме, Така сега дојдовте ќе со си таа седиме мисла? во Скопје, да. Да. И еве сме тука, а што ќе биде понатаму, каде? Да, моментално сакаме, мислам и работиме онлайн, Да, од дома. не зависиме од едно место, пошто не е сакаме проблем да шетаме. Флексибилно е Да, сето тоа. да, можеме да се местиме каде сакаме. Да, Тоа али ни е плюс. сега сме овде. Значи во Германија помина добро ете приказна со благи и таква една идеја, меѓутоа какви се во вашите очи нивните навики или култ или однос кон спортот? Например, ајде сега објективно во Македонија, еве во Скопје, бидејќи јас тука живеам, голема е бројката на луѓе кои што во поново време ги промени своите навики. Да. Кога е убаво времето, не можеме да кажеме дека не е исполнет кејот, дека нема многу луѓе на водно, на матка. Луѓето излегуваат, спортуваат, трчаат, возат велосипеди. Центрите за вежбање се исто така полни. Така да чувствувам некако дека спортот не е дел од животот, макар рекреативно. Како беше во Германија? Нема голема разлика во начинот на вежбање и на живење, да. И таму се доста луѓето активни за време на викенд и овде младите еве сега веќе почнуваат сите да се занимаваат со спорт, со активности. Поголемиот дел на млади мора, него посетуваат теретани. Така да мислам дека нема разлики во поглед на спортувањето. Едино нешто, да, точно е со возењето на велосипед. Таму има доста добри и убави патеки за велосипед. Овде тоа фали. Немаме баш култура за возење. Ако добро разбрав, километрите, односно должината, така? Самата должина на патеките е нешто што вам ви одговарало за... Да, што можеш да си, например, да возиш некој што е непрофесионалец може да вози на права патека, добра, убава патека. Долги патеки, да. Ние имаме во еден ден 180 км извозено. Да, тоа ни беше, а не сме никогаш претходно немаме возено велосипед. Се качивме и тоа беше... одлучивме од Сабаља на утро да тргнеме се до навечер 180 км извозивме. Да, напред назад ни беше, да. Така, да. Има ли некоја спортска активност која што можеби ви била на листата желби, а до сега не сте се обиделе, дали е можеби паметно да ви биде дел од секојдневието? Да, еве од Например? Да, тоа е сурфање. Јас би сакала да пробам сурфање. И тоа секако ќе го направам во блиска иднина. Нема страф? Никако, да. Или со падобран би сакала исто така, тоа ми е желба, ете така, со падобран. Тоа можеш и тука да знаеш. Да, ние се ќе отидеш на Стенковец. Да, се консултиравме исто со Јане Стефанов. Така да... Може да го направиме тоа следно, да видиме како е. Да. Не прашав за колективни спортови и генерално спорт, дали е тоа тема која што ја следите, дали сте луѓе што сакате по некој пат додете на спортски надпревари, сте се замислиле ли себе си некогаш во колективен спорт или тие теми не ви се толку Не, повеќе сакаме да вежбаме сами, индивидуално, да. Имам размислувано за овде да отвориме некоја студио за да вежбаме заедно со девојки или небитно со луѓе, али тоа може да понатаму во иднина некоја идеја така, ради хоби, рекреативно.
каде што вежбаме јас и она секако, секој ден, барем можеме заедно со други девојчиња или не знам што да се организираме и да вежбаме. Заедно, да. Добро. Така нешто во иднина, али повеќе сме индивидуално сега за сега. Или покрај ке, или во теретана, или тоа. Али зашто да не, мислам. Никогаш не вели никогаш, да. Сме вежбали во колективни групи, како што е кросфит, пак ќе споменам, сме биле во групи. Интересно е тоа. На преварувачки настроени секогаш. Или тимската работа е супер кога човек нели ќе совлада и кога знае да се однесува одговорно во тим. Баш звучи добро. Според тоа што станувате тука, верувам дека можеби ќе ве гледаме и ќе се гледаме на кеј пред се, така, на места кај што може да се пешачи, да се вози велосипед, а можеби еве на нашите идни маратони, ние имаме и маратон, можеме со тоа да се пофалиме, нели, во нашиот град и други типови на трки, и на крајот од денот оние надпреварувања кои што се, ајде да речеме, слични на Спартан. Така да јас искрено очекувам што следно ќе биде од вас. Предпоставувам темпото, вежбањето си продолжува и од денес натаму како до сега, така? Да, продолжуваме со исто темпо. Со здравје, точно. И продолжуваме, не се откажуваме никако. Рековме дека до крајот на животот ќе се занимаваме со спорт, и активности, и секој човек треба да се занимава со да се занимава, да вежба, да биде активен повеќе, физички. На кој да е начин, нели? Повеќе физички активен, Ви благодарам многу што ми бевте гостинки. Ќе повторам, мене ми звучеше ова како интересна приказна и тема, затоа и ве поканив да бидете дел со некоја следна интересна работа, со следен интересен спортски предизвик кој ќе го имате. Верувам дека ќе се видиме или во студио или некаде на терен. Благодариме на тебе за поканата и се надеваме да се гледаме со некоја нова идеја. Следна прилика. Следна прилика. Благодарам многу. Благодарам многу, посакувам оваа приказна да беше инспиративна за оние кои што не следеа и кои што не гледаа. Рековме некако во фокусот издржливоста и дисциплината денеска, затоа што не само во спортот, туку се важни во се она што го правиме, тоа што не радува и оно во кое што сакаме да успееме. Мотивационите приказни кои што се поврзани со спортот, спортовите, животот на спортистите, знаете дека редовно ги гледате на Телма секоја недела во 16 часот и 15 минути. Така ќе биде и следниот викенд, а до тогаш останете во добро здравје и добро расположение.